Судството ги менува ставовите кога станува збор за повторното судење на случајот Алфа. Иако постојано се ветуваше дека одлуката за повторување на постапката за судениот Агим Ислами ќе биде донесена веднаш штом апелациониот суд ќе одлучи по жалбата на Алмил Дрпљанин, одвојена од предметот Алфа, сега председателот на кривичниот суд Иван Џолев смета дека треба да ја почекаат и одлуката на Врховниот суд. Досега се чекаше кривичниот совет да одлучува по однос на барањето за повторување. Се чекаше правосилноста, се чекаше второстепената пресуда, меѓутоа сега малку се усложнува целата ситуација, затоа што тие 20 години што му беа изречени на еден од обвинетите во истиот случај, сега од страна на апелација се преиначува на доживотна затворска казна. Тој сега има право на трет степен во Врховниот суд, така што предпоставувам дека сега ќе се чека одлуката на Врховен. Сепак, според Џолев, конечната одлука треба да ја донесе кривичниот совет, додавајќи дека евентуалната одлука на кривичен пред Врховен би значело влијание врз целиот процес. Кога не е правосилна, е проблем да се одлучува за повторување на постапката врз основа на нови докази, бидејќи одлуката на кривичен совет би значело на некој начин влијание на судот од повисок ранг во апелациониот, односно сега можеби во Врховниот суд, би значело на некој начин влијание врз нивната одлука. Уште тогаш ви кажав дека таа пресуда треба да стане правосилна, па дури тогаш кривичниот совет да одлучува. За Рамиз Даути, еден од поранешните обвинети, ова е уште една манипулација на правосудниот систем. Додава дека не разбира зошто треба да чекаат кога на Дрпљанин и Ислами им е судено одвоено, а вештачењето направено во Србија е само за Ислами. Кој оште веќ да ние трилеме рада спреј джуката стамелоре, прош как се ке ми при джашнот муј га джуката апелит, не се мунденит кфејни бесојќи да ју ке ни чејна тику, вет кретари джуката с Иван Џолев ка than че паси че те мерет вендимин га джуката апелит, мун те мерет вендими па стај те мерет решитот расти пар агимин. Прашак се është вепра ньет дhe gjykohet ndaras. Tash nuk e di cila është lidhja të cilën dumi ta presim edhe gjykatën supreme. Kjo është edhe një manipulim i radhës si gjykatës. Do me thonë, unë fare nuk tash definitivisht e kam humbë besimin në të gjykata, po sa që ishte gjykata themelore. So veshtarqenjeto izgotveno vo Srbija se potvrduva deka Agim Islami i počinati od Redža il Kerimi ne se storitelite na krivičnoto delo i deka se osudeni vrz osnova na nezakonski i namestini dokazi. Islami je vo zatvor veke 15 godini, a je osudena do životna kazna za ubistvo na policajec Albanec, što se sluči na 26. ноември 2008. година na parkingot kon Prirodno-matematičkiot fakultet vo Skopje.